Новите собственици на Велешка топилница влегоа во комбинатот, на нотар ги подпишаа документите, го платија данокот на имот, го сменија обезбедувањето и деновиве веќе се во фабриката. Како данок на сметка на општината веле слегнале 50.000 евра. Со прифаќањето на парите локалната власт тврди, не го сменила ставот дека е против рестартирање на најголемиот загадувач на Балканот. Деновиве, човек од скопската фирма Метротхем, која ја купи фабриката, дошол само да го извести градоначалникот дека данокот е платен. Дошле до ситуација да го биеме власникот што носи лоши вести. Немаше ни неформално, можеше да го остави едноставно и секретарката да каже имаме барање согласно законот да платиме данок. Јас сакав да разговараме за да видиме со кого имаме работа и дали воопшто можеме да отвориме било каква тема околу проблемот со топилницата. Ова информација експресно ги алармираше екологистите. Ги повикаа велешани да се спротистават на рестартирањето на загадувачот и по цена на отворање на нови работни места. Сметаат дека тоа ќе биде главното оружје со кое собствениците ќе ги убедуваат дека е добро да проработи комбинатот што три децении го загадуваше градот. Не постојат пари, не постои начин на кој што може да се купи животот и здравјето на еден народ. Значи никој не може да заработува уништувајќи друг. Тоа вие како да се добие легална дозвола за убивање. Еднаш веле со масовните протести минатата година докажа дека топилница не ја сака. Не знам што би се случило и не сакам ни да претпоставам доколку се случи втор протест и граѓаните по втор пат изедат во Велес. Тогаш на вистина, најлошото можно сценарио никој не може да го предвиди. Во недостиг на информации за намерите на новите газди, во јавноста досега проструија две опции. Или ќе се рестартира комбинатот, или ќе се исечат печките и продадат како старо железо. Утре одборот на доверители треба да има седница, но што ќе се случува таму се уште останува тајна.